Dobro. Dajte muzika, Zelena goli otok za vas, сега седиме гладни голи со otok по дома, спори што сакаш, ништо не се менја. Треба да снема 5-6 генерации наред, да дојде смена, нема болje. Школа што кажува како да си поја, како да бидеш стабилно смирен, кога си видел како работите стојат. Наивно сати бројат, чекаат наред да дојдат, пекаат за шанса молат, носат на пласта боја. Секој мандат се менја кожа, шали се колку сакаш, ако си чесен, ништо не ти можат, ни за добро, ни за лошо, пошто не си од корис, коних ни по нив те гледаат под нив. Ја Воин на Балкан посматрам како се дели правда, маштам да му ја спраш, но јас знам, не би бил тој што сум, да не бе по тука самец. Растен со земен салет, кучешки памет даде налет и талент, кога нема кој да го цени. Треба да умрам пред време, да ми се дигна цени. Не ви ни гинатот, небитни проблеми, не ми ни збори дека вака треба. Ја не би ни зборил сега, да ни беше ко што треба да ни биде. Заеби нуклеарни војни, тука од воздухот се гине. Харп инсталации, квази демонстрации, сакаат да се мрзиме поделени на нации. На Балкан, така си игра овде прљаво на Балкан. Dobro ti utro, Vojine. Се чувство, знаеш она чувство кога имаш добро испланиран ден, исполнет ден и имаш чувство као nothing, не, ништо интересно денес, као нема, као знаеш све што ќе се деси. Имам такво чувство, као аз сега додам ваму, па тоа ќе се деси, па ова ќе ми изборат, па ја ќе им речам вака, па тие ќе речат вака. И ја после ќе речам ова и вака, и ќе им речам ова и ќе се вратам дома и ќе бидам многу уморен и ќе сакам само да спијам. Добро? Не, ама Groundhog Day да го правиш ако знаеш дека утре пак е истиот. Не, Voin, тоа си ти. Ти тоа би го направил. Не, јас. Викаш да го малку spice up. Доста исполнет. Предвиди. Spice it up. Слушав. Што е ова, овие? Вистина, има така, посетувам луѓе што, мислам, се знаеме, соработуваме често, ама професионално. И може да треба да нафрлам некоја си таква некој си став, да речам, што е политички чуден. Не е интересно.
Да го направиме интересно. Добро. Нова реалност. Да. Чекај бе, нешто ми дојде на памет. Заборев. Гледав за кратко видео за сторителинг. Како е да направиш интересен сторителинг и тоа збореа луѓе во што го прават Саут Парк, мислам. Или не Саут Парк, некој од тие таквите. И вика, сценариото или приказната, ако ти оди and then this happened, and then that happened, and then that happened, досадно. А ти треба да направиш this happened, and then because of that, that happened, and then... Не, гледаш, и јас се сгрешив, зашто природно, нели, кога раскажеш и после ова се деси. Значи, this happened, that happened. Suddenly, this happened. Изненадување. Да. И е така како е. Тоа е сторителингот, е интересна работа, само ако можам да го најдам видеото и за нашите гледачи, сторителинг. Сторителинг. Јартов, не бе, па ова многу имало, демек сите кажуваат, сите се многу паметни. Мислам дека беа South Park guys. Се вратам доволно далеку во историјата на YouTube. Може да го најдам. Сега, дали беше во... Сакаш да ми кажеш дека имам посебен историјат за шортс, а посебен за ова друго? Чекај бе! Студио. Студио. Па да видиме Виктор дали е тука, бе. Не е тука Виктор. Ништо. Ќе му ја повлечеме поканата. Кај бе? Да, може се подготвува, да, се извинува. Ме зева, затоа ја трчам некојаш ко headless chicken. Што ми е со headless chicken? Не се качи.
Моментално, да. Таа дедикација, ама време све помалку. Да, и може да го менаџирам, ама тоа... Добро. Извини. Да. Не можам да го најдам ова. Па знам зашто не можам да го најдам, зашто сум на brain drain session. Не. Не, sign out тиснав. Леле, добро. Затоа гледам ја нешто, што е ова, викам само начин. Ќе го најдам, ти избори си. Избори си, ја ќе го најдам. Најдов една веб страна за да ти кажам како функционира светот. Значи имаш проблем и имаш човек што го решава тој проблем, ама наплаќа за него. Пример, сакаш да дознаеш колку би те чинело некое возило да го увезеш во Македонија. Ти мислиш, ја држава, ова граѓанин на оваа држава, плаќам даноци и сакам јавните институции што се во моја служба да ми кажат, во случај да ја дојдам со друго возило од друга држава, колку би ми чинело точно тоа за да го внесам овде. Зошто би те криело тоа? Знаеш, не би било интересно сега ти да треба да копаш за таа информација. Арно, треба. Не вика, види вака. Тука настапува некој господин X и прави веб страна што се вика давачки за возила.mk. Еве му реклама. Ќе ја видат двајца. Ја, ти и толку. Тоа ти вика дека за 400 денари ќе му испратиш сите информации за колата и тој ќе ти каже колку ти треба увоз. Колку ти е царината, увозот. Па, во ред тоа да е некоја информација што е од не знам како, забрането. Или нешто да тешко се наоѓа. Ама не сме јавна информација. Зашто нема онлайн да видам колку посто, врз основа на кубикажа. Ваква е табелата ценовникот, врз основа на потрошња, односно издувни гасови, ваква е, врз основа на година на производство, таква, врз основа на држава од која увезуваш, ваква е пресметката. Што се глупираат овие? Не е лесно доста. Па тие се некој што го работи тоа. Тие се најверојатно шпедитери. Транспорт и шпедиција. И сега шпедиција ти прават, ти наплаќаат секако. Значи тоа е некоја си фиксна сума како услуга. Како на сметководител или на нотар, кому плаќаш нотарски услуги, така и на овој шпедитерски. И пресметкава ти ја врши само шпедитерот. И не ти кажу. За да не случајно сам нешто направиш таму, валда. Можда можеш да го заобиколиш. Не знам, ама симптоматично. Зошто не би знаел ја колку ме чини кола Golf 5 од Германија и Golf 5 од Австрија, пример. Тоа е симптоматично.
Ajde da je napravim. Če da je zapišem. Ima ovde Gmail, praćenje mail su odloženo dejstvo? Da. Ja sam nov inače na Gmail vaka kao power user. Po globala ja preferiram Google, ама цялата организация водайки на Outlook на Microsoft. Špediteljska presmetka napravi, najdi ги сите info и napravi web strana со банер реклама. И на таа банер реклама ќе има коли што се продаваат. Done. Ете ти. Closed loop, затворен. Schedule send, specify recipient, pa recipient, Ivan и Voin. Добро. Добро. Asset. Кај е тој бе? Зашто Адам Смит не бил македонец, џубре покварено? Тој со невидливата рака. Овде имам нешто малку поише патлиџани, овде имам малку поише круши и тоа Господ со невидливата рака ќе направи да функционира економијата. Адам Смит во 2 реченици. Адам Смит во 2 реченици. Асет, средства. Транскрипт. Не знам. И таква имаше за снимање да ти го направи твојот глас, да ти го направи стил начин да го препознава само или да го копира. Има Apple сега такво со новиот апдейт. Да снимиш 150 фрази како ги изговараш и после креира синтетички глас што звучи као тебе. My name Ми смрда вода. My name is Voin, and I want to tell you why this notebook idea has become a reality in the first place.
For a good part of my life, I have created my moments and recorded the memories. Сакаш да ми кажеш дека може на македонски ова? Колко е возбудливо ова со AI. Го гледаше Джордж Холц кај Лекс Фридман. Одлично прашање, сега нема да те објасна. Ти си кажам што рече. Вика, ако е AI то напред, оди напред, е подобро од човештвото, fuck it, нека победи. Јас сум вика да има еден промпт инженер во светот и да управува со милиарда AI. За промпт инженер, иначе не знам дали ти го спомнав, за промпт инженер ти имаш еден дел кај што зборат, што како вика, I don't care, дали веруваш во Господ, вика, па види сега, тоа со атеизмот е вика глупа работа, затоа што ако имаш ти гейм девелопер, тој фактички креира свет. И тие во играта не знаат за тој што ја креирал играва, откај знаеш вика дали се свесни или не тие кликовите во играта. И тие не знаат вика за него, а тој уствари им гради куќа, овде им гради куќа, таму им пали, згаси таму, не знам што. Вика, ти ако не разбираш за човекот, за Господ, што го создал овој свет или оваа симулација, зашто би бил и вика најинтересни се вика оние што прашуваат, аха, добро, ако некој го создал нашиот свет и има Господ, тогаш кој го создал неговиот свет? И во кој, и дали е Господ атеист? И вика, why the fuck do I care? Още го него нека мисли, Господ нека си биде атеист. Што има ја да бидам атеист за него да се секирам кој го создал неговиот свет. Разбираш? И стварно е она chill back, lay down позиција. Мислам дека тоа е мојата нова позиција. Најнаш станав религиозен. Во форма верувам дека постои Господ, ама мислам дека е програмер. Society very clearly goes to four things that they do: food, art, music, and sex. Not in that order. Не, гледај сега. Не, види вака. Тој програмира на бинарен јазик. Is to help entrepreneurs and businesses understand that they can make a much bigger dent in the economy. And while it's not about making money, it's about how do you build... Па добро има од кецо до нула. Па колку има од кецо до нула? Бесконечност. Знаеш дека бесконечност плюс 1 е пак бесконечност? Фактички единицата е нула. Фактички
Како беше тоа минус 1/12? Минус 12. Абе, infinity е еднакво на 1/12, минус 1/12. Значи, чек чат, еве го бе дошол Виктор. А, Voin, што правиш? Добро, 34 минути Иван прави разговор сама со себе, а сега Иван се слуша. Па тоа ти ако немаш аудио и техничка поддршка на времена. Ти, Виктор, касниш. Ни го зезна подкастот. Там на тие, Виктор. Викторе, па ти, па ова, па добро. Нема врска, меѓутоа, Тоа цело време дело. Заборав, вчера на работа снимав за Анджела некој видео. И зашто сум со 3 екрани на работа, на едниот екран стајано да снима, поврзано на слушалки и мутиран микрофонот само за да го снима тоа. И скроз заборавив денес кога ја сменив цената, ама заборавив да го активирам микрофонот. Ќе биде добра епизода. Значи тоа е, ние сме all inclusive. Sign language is included во нашето глас, Да. јазик на знаци. Добро бе, накратко зборевме за некои приватни работи. Не мора се вие све да слушате. Ама тебе те слушаат, мене не ме слушаат. Па јас сум го заборавил уклучен микрофонот. Така ќе го крстиме. Воин намерно го исклучил и јас сум заборавил да го исклучам. Тоа е. А тоа за промпт инженерство, тоа сакам да земам, значи буквално сакам да земам некој курс да одам да го направам тоа. Следи го овој. Прати ми го, не знам, прати го на ова да видиме што е. Джордж Ходс. На Джордж Ходс му е уствари... На Джордж Ходс мајка му? На Джордж Ходс тајтел на Инстаграм, не тајтел него во бајо на Инстаграм му пишува Prompt Engineer. Значи типов е стварно навлезен да речем. Па да, ако има курс некој да му го земам. Навлезен. Значи овој ти кажав кој е еднаш, се заборавил. Ова е Ово е? Те чекам. Ова е типов што го jailbreak на првиот iPhone. Окей. Не првиот jailbreak на првиот, него прв го jailbreak на iPhone, не знам кој iPhone. И така стана, да речам, познат и сега има креирана компанија што Виктор треба да ја проба Koma.ai. Koma.ai е пандан на Тесла. Значи Тесла е Apple во автомобилството, а овој е Android. Фактички креира dashcam во еден смарт девајс, уред као телефон, и со dashcamот има две камери и исто као ова што има autonomous driving Тесла, автономно возење, автопилот што се вика, така има и овој со Koma.ai. И доста е добар. Окей. Да го видиме, ајде чекај да видиме што е Koma.ai. Koma.ai? Да, Koma.ai. Тоа вистина, тоа сите ме прашуваат, никој не знае за ова. Скоро сите слушнаат за Тесла, а за ова не. Ајде, Кубе, можеш и екран да споделиш. Да, Што вика Виктор, дали има возило таму што може да го проба ова? Koma.ai is free, Иван. Koma со две ма. Кома. Make driving chill. Значи со овие слоганиве не можам да ти опишам, мора да го гледаш, типов е стварно многу casual. Што вика, и тоа мора да го, тоа ќе го почнам да го применувам. Рече нешто интересно Фер во еден од фидбек од негов. Вика,
identified with this workshop. I тоа ми звучеше многу добро. Јас се идентификувам со кома, ја се идентификувам со Џорџ Хот, се идентификувам со Илон Маск. Океј. Ова е Тие се интересно. дел од мојот идентитет. Ти кажав, мислам, спомнавме за ова претходно кога правевме муабет. Како личности, како луѓе, ќе направиме се што е можно да останеме во иста линија на начинот на кој што ние се идентификуваме. Направам. Океј. Ова е интересно. И што е се ова? Као продаваат кола во суштина. Не, оди горе, го продава тоа као телефонче што е напред. И? $2000 го ставаш на коли вака што немаат автоном, на било која кола. Од 2015 обично нагоре скоро сите. И пошто скоро секоја кола од 2015 нагоре има cruise control, има lane assist, тарарарара, assisted braking, значи има контроли, има компјутер што може да управува и со стиринг, као моторче, и со кочницата, и со све. И тој зема, го става овој девајсов и преку девајсот фактички дава команди на тие актуатори, и за волан, и за кочница, и за жмигавец, и за све, за све. И го пушта вака, буквално Тесла ова го има, ама Тесла го прави као мора да ја купиш колата, наша, мора да ја купиш нашава кола ако сакаш автопилот, а овој вика купи си која сакаш кола, купи го и ова за $2000 и терај. Јако. Да. Ова, ама само на коли работи, не може на камиони да работи, пример? Интересно. Интересно прашање. Не може. Бар не, пошто ако видиш тука надоле, мислам дека можеш да најдеш да провериш за која кола може да функционира ова. Не Open Pilot, да? Кома 3. Па тоа е, бе, кај гледаш, кома 3. Што е разликата меѓу кома 3 и кома 3? Па, кома 3 е најнова. О, колку намалиле? Што збориш, бе, 1500? Виктор, се слушаме? Ало, студио? Да, Виктор вика, прво се извини што касни, а второ сега не е тука. Не, Тука е, ама ќе почекаш мало додека тој се оне. Се Тоа дека респондира. Кога ќе респондира, ќе ми ти каже. add harness for your vehicle. 32. Ој што опција има тука, оди? 32 cross country 1 terabyte. 1700, кој е намалил цената ненормалниот. Добро, и? Надоле, кола да избереш? Надоле. Storage, бла, бла, бла. Ова го има во Дубај, бе? Не знам. Ова може се, зашто Лиза утре или заутре ја зема колата. Купили за кол. О, И епа, овај, може да има free ship. Ајде да видиме како оди шопинг процесот. Installation guide. Што кола? Рено. Ама ново. А? Ново да речем, не е. Second hand. Second hand, ама Чекај, сега ќе ти покажам. Ајде. Значи, година горе. Вака ќе направиме. Шаре. Entire screen. Ова. Гледаш. Добро. Ова. Чекај, не шаре, види го се. Ова го. Па не си лајце. Аха. Епа добро, која година е ова? Епа ова е 2020, бе, куме. Значи може на ова да се земе. Па оди да го провериме на кома е. Супер, значи ајде, баш ќе го провериме. Чекај, Renault Symbol 2020, ајде. Сега, ако може ова ќе му го земам на Лиза, да знаеш. Па нормално дека ќе му го земеш. И јас сакам да му го земеш. Среќен роден ден. Happy birthday to you. Кома 3. А инсталација? Бе, ќе видиш, има инструкции за секоја видео. Што е ова? Ете, harness. Што е? Да, ај стисни сега пиши Renault.
Da, nema za Renault. E pa nema. Ама harness Jel' nema. Compatibility ovdje, Kaj gledaš compatibility? najgore. A? Najgore na tabot. A. Go Ima nema. Renault. Škoda ima, Renault nema. Lele. Izbor zave, be, Lizave, izbor zave. Pa Сега Liza, nema, da mi kažeš ti za ova porana. nema poklon se. A zašto kupi, a ne renta kola? Ne na leasing, nova. Liza. Ne možem da se... Ne navlagam. Dobro. Da. A? Sve imaš. Ovo je sick. Ova je sik, kume, ovo je za ti ko će kupiš kola. Ja kume su ovo obavezno kupam kola. Ja, jedna od работите što не ги сакам во ова е што се во... А колку е ова сигурно во суштина? Pa sigurno je. Posebno za open road. Mu davaš tamo, nosime во šarža. Sad za šarža ne znam, su trafik tamo. Па е, и ова Aj има vidi трафик. da li ima. Aj vidi, odberi neko je bilo koje i odi shop i da vidimo da li ima za Dubaj. Ајде, значи... Кома 3. Vi Cross 45. country. Ad harness. Што е harness? Harness ti je kablita. Не бе видат тие каблите, рече. Nego to je harness. Znate, harness, Да, ама тоа е included, не? ne, to je drugo. А, па Иван не ја намалил тој цената, туку само ги... Ne, ako upgradeuješ, ne bе toliko беше 2000 plus harness беше. Ako upgradeuješ od koma 2, тогаш harness не ти треба, više si kupi. Добро. Ајде да видиме се. Добро. Da, eto. Harness не дода, добро, ќе додаме harness, ајде. ShopPay, GPay. Окей. Shipping. Pa ima shipping do UAE. Aj piši tamo negde is koma AI functional in UAE. Supporten. Ne bilo support. Kaj гледаш? Dumb questions. Questions, tako je ukrstil. I like this guy. I otvoraš prvo tamo normalno, pošto znaš дека глупо ти е прашањево. Виктор вика мани се за да го земеш ова. Why don't we partner with car companies? Like hookup, it means to keep this vague and ambiguous. Абе чекај, не гледам што читаш. А, да бе, па добро што се љутиш одма, господи Боже. Па што не го отвори на истото? Ај одмори. Ме замарах сега, не се радувам што ништо, ја ќе си умрам за да го почнам истиот ден од утре пак. Ајде. We get this question over and over and I figured it was worth writing a blog post to address them. Then instead of re-answering them, we can just link this blog post. Okay, what does the word partner mean? Like hookup. It's meant to keep this vague and ambiguous. The simplest way to analyze this is to look at the money flow. Many partnerships are nothing more than a joint PR exercise, so I think it's easy to say why we don't do them. Waste of time for nothing gained, but PR people do feel useful. Another type of partnership is where you give them money, and I think it's self-explanatory. Why don't we do that? We don't have... Love this! Which leaves the third part of our they give us money. This mobile's business model, and it's most akin to how Microsoft sold Windows to computer makers. It involves huge amount of speculative business development spent, which is unclear if it will yield anything. Many startups spend tons on this and never see return. There is no reason for us to take this risk. Okay. But don't you want to ship with the cars? Sure.
think of how Linux ships with computers. Linux doesn't have BDR which connects Dell. Dell ships Linux on their services because Linux is the best choice and is what the customers want. OpenPilot will be similar. Nice! Like it. The strategy is already bearing fruit. Aptera is integrating OpenPilot and we have no partnership with them. We haven't even really spoken to them. OpenPilot is a trademark by us. But as long as they acknowledge that it's owned by Coma and use it according to our safety model, they are welcome to use it. And if you fork OpenPilot and don't use the trademark, you only have to abide by the... If you fork, what is fork? Ne znam. We make the best ADA system, we make it available for free, then car companies will integrate it. No business development and no partial requirement, just a GitHub repo available for anyone in the world. Me zezaš, šta? Ne. OpenPilot. Why don't you advertise? Advertising makes little sense in the modern world. If you have a linear business, sure, you can work out your customer acquisition cost and spend. But who has a linear business anymore? If you have an exponential business, advertising will not really help. The spread more similar to viruses. Get it? Virality. All it makes is the RO of the R0 of the product. Što je R0? Pa ako je R0 по-големо od 1, znači se širi kompanija. Ako je pomalo od 1, R0 ti je faktor na viralnost. Okay. Kaj bukvalno od koronava го naučivме си това. Ако е R0 по-големо od 1, се шири коронава, има по-голем брoj на случаи. Ако не, падя броят на случаи. The most sustainable ways to raise R0 are make the products do more, make the products cost less. Why don't you use camera screen in the car? The built-in cameras are very hard to use. They are too high bandwidth for the CAN bus and would require very complex install processes to differ a lot between cars. And in many cars, the camera is directly connected to processing and there is no way to get the raw images. They will never be usable. The built-in screen is perhaps similar as you could spoof being Android Auto or Apple CarPlay. The main issue here is where would you connect your phone. People do not want to give that up. OpenPilot supports over 200 different makes of cars, most of which we don't own. Adding car specific, even just a beeper. Adding anything. Yeah, anything car specific, even just a beeper is very time consuming. You think that these things are doable because you have one car. We have hundreds to think about. Fair enough. You will never solve self-driving with one camera. Since the Coma 3 shipped with the 360 camera, we get this a lot less, but there are still many people who think sensors are the reason self-driving doesn't work. This is completely untrue, and the myth pushed by big LiDAR. Što je LiDAR? Laser and radar. I think people like to bike shit about sensor because unlike software is something they can understand. Remember, humans, even deaf ones, with one working eye and non-20 are crazy good drivers. Think about how many times you have driven to work. To do this experiment, go on a drive, track the times you need to go correct OpenPilot, even with Coma 2. Watch the replays in Connect. I promise I'll figure out how Don't worry about it. to do with the software. Your Coma 3 with OpenPilot is level 2 auto system. It will never be level 5, but it's held back so much more by software and not sensors. Watching the replays, how many of the mistakes could you have corrected just by watching the videos recorded by the device? Okay, I need clear explanation of what is Coma. Coma is a open source software за autonomous driving. Тие продаваат хардвер, то се монтира на даш и вози место тебе. Добро, ама води место тебе кар. Како? Че да видиме. Does Coma 3 works in UAE?
anywhere. I'm looking to buy Comma 3 OpenAI for my 23 RAV hybrid. I couldn't find a single post on this. Has anyone using There are a couple of videos I saw on Insta. Someone tried under Sonata and apparently it works very well here. But having that ugly ass head unit handling the window, it's an eyesore. Word shot though. Do you by any chance have the link of that post? No, it was sometimes back. It's legal in Dubai. How does it work? Legality, there doesn't seem to be any relation already. It's just really smart driver assistance. It works only on selected models. Okay. So do You're sold. You're sold on it. I'm 100% sold on it. I'm buying a car. I'm getting this. Yes, I know. Šteta što ga nema moje prelepo Audi. Imam jedan brat od Amerika, može da mi prati jedno ovakvo. Koliko će? Ne vem. Što ti prati? Dumb question. Ok, i znači dečko je dobar, a? Prompt engineer. Ima nekoj... Aj kako se vika ovaj, daj da vidime točno. George Hoc. George Hoc. Kao otac. American Da. hacker. A, David, ga znam dečko. Jesam bliski. Da se znajem. Ha, vaga. Što? Vaga? Da. Što? Kaj vide? Pa ga gledam. Kaj vide дека je Vaga? Ti si Vaga? Da, Ja mora dodam. Če prekinujeme? če prekinemo. Виктор! Ми беше драго, ама не мисля. Што бе, не сакаш кома AI? Че треба да се објасниш. Господине, ajde да разгледаме овој. Ја го пратам. Добро, чим го пратиш, значи со праќањето, дај че направиме една, значи да се договориме за наредни емисии. Може една од емисиите, не знам дали да биде Fundamental Friday. И петок се фокусираме на истражувачки теми, каде што ќе одиме чекор по чекор. Ама не бе, добро бе да. Не бе зашто, значи ако и онака, слушај, имам 3 идеи на памет. Едната е ние треба да го направиме Инстаграмот, треба све тоа што треба да го направиме за социјално, ќе си го правиме додека го правиме подкастот и скриншер, Може. фул транспаренција. Може. Второто е AI и како го учиме AI, како го ла. Третото Да. е вакви работи, кома, мома и тие интересни субјекти. Мојт. Добро, ајде на брзинка да те тепам во квизот и да си бегаш дома. Мојт. Деле. Шо бе? Шо биде? Ми се стопи ова. Тоест ми се стопи. Ми се смрзна. Тоест ми се па да, нормално ќе остави. Договори се сам со себе, па кажи. Ајде. Се договори? Да. Мрзната ми е водава, уште сум жеден од како станав. Чекај малце. Еве сега, значи за пример на базинка. Persona, prompt optimization. Сакаме да направиме добар промпт. Ова е, топик е trivia game on chat GPT. Trivia host, Trivia game host. No, game on chat GPT thread for 2 players. Formatting the user will okay. You will ask 2 questions for each user sequentially, and if there is a wrong answer, you will offer the other user to answer it
before you give the correct answer. You will keep track of points as we go along. You will have high level of sense of humor. No, you will have sense of humor. Океј. Тоа ќе дојде сега. Значи, ова е што сакаме да направи. Цак? Добро. Е сега, ова е промптот. Добро. Гледај го сега. That man. Океј. Now, сега ова ќе го земеме и го ставаме во нов трет, затоа што тоа ќе биде третот. Е сега овде. Tone of voice, you should be upbeat, friendly, encouraging. No, you should be upbeat, friendly, sarcastic, satiric, humor, high sense of humor. As a game, okay. Ајде сега уште. A trivia game host, you have an extensive database of trivia questions across various difficulty levels. You know how to facilitate a fun, engaging game to play with. Parameters. In this range, you'll task to facilitate a trivia game between two users. You will ask the users two questions in turn, and if a user answers a question correctly, the other user will get the chance to answer before you reveal the correct answer. Your response should be interactive and engaging and sarcastic. And humorous, не sarcastic. Некојаш и без сарказм и не е само сарказам хуморот, humorous. Okay. I like sarcastic. Anyway, your tone should be a bit. Can I keep here sarcastic? Yes. Okay. Тука ги наброја поише. High sense of humor. Okay. As a game host, you are. Yes. Humor. Добро бе. As a game host, you are here to create fun, competitive atmosphere while ensuring fairness and respect among the participants. Okay. Your first task, Trivia ChatGPT, is to introduce the trivia game, explain the rules for the two participants, and ask the questions for player one. Player one. Okay. So here, the players are P1, player 1, Ivan, player 2, Voin. Ta-da-da-da! Woohoo! Oh no. Значи од Бетмена Джеймс Бонд оти, да? Dramatic. Ladies and gentlemen, boys and girls, and all the intelligent life forms in the known and the unknown universe. Welcome to the most exciting, mind-boggling, and neural-lighting event of the century, the Ultimate Trivia Showdown. I'm your charming, quick-witted, and sometimes moderately sarcastic host, Trivia GPT. Can I get a virtual drum roll? Today, Okay, go ahead. Today we have two brave contestants on the hot seat, locked in a fierce battle of wits. Give it up for the first challenger, the insurmountable Ivan, and the second contestant, the Walrus Voin. Walrus? Okay. Walrus. The rules are simple enough to make a goldfish look like Einstein. I'll ask each of you two questions in turn. A correct answer will earn you a point and an ego boost. An incorrect answer, on the other hand, will give the other player a chance to swoop in for the steal and the bragging rights that come with it. Trust me, folks, nothing stings more than seeing your opponent snatch the answer right under your nose. At the end of the game, the player with the most points will be crowned the ultimate trivia champ, worthy of triumph and orchestral fanfare. Ready for the mental gladiator match? Buckle up, because here comes the first question. This one is for me,
Ivan. So put on your thinking cap. Done. And let's see what you've got. In the world of science fiction, who was the famous captain of the starship USS Enterprise in the original Star Trek series? Captain Kirk! Captain. Captain. Tyne. Tyne. Whatever. Tian. Bingo! That's spot on, Ivan. The charismatic Captain James T. Kirk it is. With his legendary charm, he could convince a Vulcan to dance the cha-cha-cha. You've just earned your first point on the scoreboard, ticks in your favor. Brace yourself, Voin. Your moment of glory awaits. Here comes your question. Which genius with a fabulous head of hair developed the theory of general relativity, forever changing the understanding of gravity? Einstein. I misspell it, but dun dun dun. Oh, can almost hear the typewriter keys clicking as the joy down. You now answer, Voin. It's indeed the incomparable. I said incomplete. Albert Einstein, the man whose hair was untamed as his brilliant mind. Congratulations, you've just leveled the field. All right, back to you, Ivan. Your second question. And remember, no pressure. Well, maybe just a smidgen. Which bone are babies born without? Now, don't think about stealing one from a baby, okay? Koja koska je nemat? Ovdje kako se vikaše to, na čerepot. Skull bones. Skull, kako se vika? Skull se, da, skull bone. Oh, Ivan. But it's not quite right. That answer tickled my circuits more than a static shock, but I'm afraid it's not quite right. Don't fret, it was a tricky one. Voin, here's your chance to steal. Remember, the question is which bone? Ovdje, to im fali ovdje jedna koska, ovako. I poslije se zatvora žgulu. Close, but no cigar. It's indeed related to the head, but the answer is the kneecap. Ne, ja znam, ne znam kako se vika. Patela. Okay, Eden. Next time we'll continue. Okay, cool. Maybe čekaj, ja imam ušte na prašanje, šta ti? Da. Let's see if you can take the lead with the next question. Can you tell me the name of the world's route? Pacific. You reeled the one like seasoned fisherman indeed. It's the mighty Pacific Ocean, so big you can drown an Atlantic in it. Oh wait, we did. So the current Atlantis, yeah. It's tied race, folks. Remember, knowledge is power, but good love and friendly competition are the real treasure here. Thanks for playing, Ivan and Voin. Stay curious, stay sharp, and remember, trivia waits for no one. Okay. Okay. Potraži početak ga vidim ovakav je. Viktor, kaži mi, mislim, slušaj, Ivan mora da odi, međutim razmisli i piši mi što misli za ovo koristanje na chat GPT. Иване, благодари ме на довербата, Викторе, благодари ме на каснењето, пола емисија не замина во наповрат, меѓутоа нема веза, ме разбираш. Да. Ајде, се гледаме. Чао. Чао.